Драги сограѓани, поменувањето на политичката власт на локално ниво, сведоци сме на настани кои недвосмислено укажуваат на фактот дека установите, чија основна функција треба да биде згрижување и воспитување на деца, преку ноќ прераснаа во арена за политички пресметки, партиско раскосорување и задоволување на лични интереси. Неодговорното управување со детските градинки во општина Штип кулминираше со реакцијата од видно вознемирените родители по најновите случувања. Станува збор за политички реваншизам и разместување на досегашните вработени на различни работни места, од една во друга градинка, без при тоа да се води сметка за емотивната приврзаност која се појавува на релацијата воспитуваш дете. Имајќи предвид дека се работи за најосетливата категорија на деца, не почитувајќи ја вообичаената пракса иста воспитувачка да ги води истите деца, почнувајќи од мала, средна па до голема група и не водејќи грижа за последиците по емотивното здравје и по натамошниот развој на најмладите, градинките прераснаа во арени за политички пресметки. За трагедијата да биде уште поголема и покрај гласните укажувања на советниците на ВМРО ДПМНЕ на последните 2 седмици на Советот на општината, оваа локална власт ја поддржа иницијативата градинките да примаат зголемен неограничен број на деца во градинките, прекршувајќи ја досегашната пракса за зголемување најмногу до 5 деца. Оставено на лична перцепција на директорот, зголеменото згрижување на деца може лесно да доведе до надминување на капацитетите на градинките и можностите на стручниот кадар, со што директно се загрозува здравјето на децата. Ако се знае дека средствата од месечните уплати не се слеваат во државна каса, туку со нив директно управуваат директорите на градинките, дополнително се отвара сомнение која е целта на ваквата одлука. Треба да се знае дека со забрзани партиски вработувања и популистички одлуки не се прави услуга на родителите, туку директно се загрозува безбедноста на најмладите. ВМРО ДПМНЕ порачува тесно политичките интереси да стојат подалеку од животите на најмладите. Благодарам.